Победа, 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 победа! Пардон, ве молам, со песнава нејќам памет да ви солам. Наместо својот народ го одбравте Брисел и ќе го јадете за брзо, не ми е ни кисел. Не е заебанција, не е шала, Таче е нивната дворска будала. На талат Ајнштајн и груби Тесла, по три пати на ден им цица весла. Станавте политички мрши, нормално тогаш секој на фаца ќе ви сврши. Бугарија и Грција во скут ве седна, да ве прца и да ве клеца и јако ве ебна. На сотони станавте миндер кокони. На пролет, во есен, лете и зиме им шитнавте минато, сегашност, македонско име. Место учебници на деца делите лубриканти, кога родители се бунат, за вас тропаат канти. Кажавте не на дениција и традиција, учите деца на егзактна федериција. Да не тупам, ене го 8 мај, на вашиот курварлук и пеперлук му се гледа. Пендар ко наш голем маж, фатил глушец за опаш, па го вртел, па го сучел. Знаете на кого мислам, така? А оној познат како Љубави, на оној бугарскиот лева рака, десен џеп, Бојко, што му рече, нели, Љубави. Пиел ракија, јадел посебна салама со граѓаните, пренесуваат провладините портали кои работат на ликот и делото на претседникот на севернава држава. Според неговите изјави за граѓанството за време на предизборната 2016 година, насловот на веста би требало да биде вака: Претседникот заедно со народот, наречен од негова страна стока. Е, па со таа стока, претседнико мезел млада детелина и пиел вода од кофа. Слаки, ти си јадеш вино на пондила, тревка, зопца, јачмен, водичка, овој од кофа, бе, Слаки. Мези млада детелина и од јонџата мези со граѓанството. А знаете дека млада детелина е многу опасно да се пасе, затоа што, нели, после од младата детелина стоката се дуе. Може да пцојса, не, сериозно, ако се смеам. И ако сакаш да ја направиш попис после на стоката, да им пукнал овој меот од детелината. И нема попис, мислам, не можеш да ги попишеш. Отишле јабана. И сега наместо тој да се бави со државнички работи, секој ден се шета по Западна Македонија, веројатно, нели, се чувствува должен за гласовите што ги доби од Али Баба и од оној ликот што ја прогласи короната за умрено, за да биде, нели, лево сметало и послушник на Зоќе Муртински, Almighty Unfuckable, наместо да биде претседател на сите граѓани. И сега се промовира со финти, демек не му е проблем да јаде посебна салама со неколку чипирани СДСМ-овци, додека Бугарија го однесе и последниот македонски идентитетски атрибут и ги побугарчи Гоце Делчев и царот Самуил. Но што да се очекува од човек кој велеше дека народот ќе му ја извади душата на оној што ќе го смени името, а самиот тој учествуваше во таа промена на името? Карактер е тоа, бе! Карактер пар екселанс! Баш како Бојко Љубави. Ама Бојко за Бугарија душа би ни извадил, ама ти, Љубави, за Македонија ништо не би извадил. Ништо. Гола вода. Веројатно ти мислеше кај ќе му оди душата на оној кој ќе го смени името. Стварно, претседниче, кај ќе им оди душата на тие што го сменија името на Македонија, а? А кај ќе им оди душата на оние кои што ставаат семејни насилници, кои тепаат жени за амбасадори, при тоа велат: „Па нема врска тоа, бе, па што ако тепал жени, па само еднаш е осуден за тоа.“ А, значи од еднаш не се станувало насилник, а ова ако тогаш се станува од еднаш, а? Се станува онаа работа од еднаш. Тачерина се а? Абе, нешто мене ми е позната оваа приказна. Од еднаш не се стануело, нели, а? А, ви текнуе? Е, па, не се стануе ни претседникот еднаш. Затоа ти два пати се кандидираше. Вториот пат со амин на овој од исламската верска заедница што јасно кажа дека наредил по џамиите да се даде абер ти да си претседник. Тоа така еднаш само регуларна, легално, европски. Европски, тоа е по сите европски стандарди. Кога, нели, од позиција на верски лидер, кога им наложуваш, нели, на своите, овој, верници за кого да гласаат. Тоа е многу по сите стандарди на европските овие гласачки машинерии. Така. Затоа сега благодарници на сите страни од тебе кон зелените еколози, дури и градоначалничкава на Тетово, која спискала 20 милиони државни пари, ја испрати амбасадорка во Европа, бе. Опасен си, знаеш и ти, е. Мора да ѝ кажеш фала. Па и ги памтиш говорите од Тетово 2001 против Славомакедонците, а? А, ги памтиш што збореше, а? Памтиш? Па ти тогаш беше портпарол во полиција, ако добро се сеќаваме, така? Да, бе, претседателе, бе, па ти у полиција работеше, бе, да, бе, видиш, како. Ти текне дека у полиција, Слаки, работеше, а? Претседателот ти текне, па да, се нормално дека ти текне, бе, а? Да, знаеш ти тоа, стока, јонџа, детелина. О, е, вие у полицијата сте супер, морам да признаам, еј. Полиција на Северна Македонија, двојазична. Све у главите на ВМРОвците, а и у разузнавање сте добри. Само понекогаш ги мешате ингеренциите, тие што треба да работат надвор, а се под твоја јурисдикција, шпионираат дома. А и тоа руски дипломати, нели? Па самиот Таче го кажа тоа во интервју. Ама кој го заболе за тоа, бе? Битно да власта да си тече, ова. Тоа што народот очи неќе да ви види, тоа што судството има 8% доверба кај народот, тоа што ќе немаме леб, зејтин, струја, гас, а ќе имаме инфлација, криминал, безработица. Што ти е гајле, бе, за тоа, мислам, глупости. Битно Зоки и пријателите од Калето да се среќни, бе. Кој го онади народот? Па нели народот е стока, бе. Па стока, бе. Дај од детелина, дај од детелина, јас немам детелина, можеме кактуси да пасеме, не е проблем. Ако Киро Глигоров како претседател беше чиста десетка, Борис Трајковски одлично, деветка, Хорхе, да, малце послаб, така. Бранко, па уште послаб, за двојче. Ти си, бе, брат, чист кец, а бе, бандера! Бандера! Што викаат во Прилеп, бандера, е, знаеш ти, Миле, машала, кој све што видел напучено, го ебао. Пази да не те види, Миле, машала, многу си ми некако изложен. Ај, Миле, машала, гај го, Миле, машала. Да видиш, Џумер кој ја раскажува таа приказна. Се што видел напучено, све ебао. Ко сите позиции, значи, падна, бе, човек, како да ти кажам, на испитот претседател, падна. Нит те бива за надвор, нит те бива за внатре. И ако се случи сам да излезеш на избори со својот лик и дело, а не со некакви бугарски возови, со, нели, помош од косовски автобуси, мислам, од содржинава на косовските автобуси, ќе бидеш оддуван ко балон со хелиум и никој нема да те памти, барем ние не македонците, овај. А овие другиве ќе викаат, супер ни служеше, бе, одличен, одличен дечко, мислам. Ние, а она, мислам. Едноставно, човек, некои луѓе го немаат тоа во себе што се вика Македонија, а добро служат. Да, добри се за тоа, мислам, да. Слуга покорни! И тоа е таки наплив на инспирација, не ми зимајте за зло. Е па, овде е обратна тезава. Вие што сте елитата сте слуги, а ние стоката држиме до себе. Вие елитата сакате да клечите и да правите Хонолулу, ние сакаме да пружиме отпор. Мала разлика, ама многу битна. Значи, и стоката понекогаш знае да биде многу, многу покорисна. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда. Освен оној Зеленски. Е па, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една госпоѓа Македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисокот да ги смениме пасошите во одвратната Северна. И зошто сите молчат како путка под кошулја? Еве што пишува госпоѓата Драгана Спасевска и еве ги доказите од Службен весник. Таа вели: Почитувани Македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам Македонците. Она што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на службен весник на РР Македонија и таму има стари бесплатни изданија. Ќе влезете во годината 2021 во месец јуни и ќе го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ќе ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени и изгласани измените со кои се носи следново. Патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година. Како и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони оваа лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму, да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да, народе мој, ова е донесено во 2021 година, три години штама. Нам повеќе не ни требаат глумци и џавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар, и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачеме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе. Седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви, ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: „Абе, вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте бе, каде бевте бе тогаш бе?“ Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е, тогаш ќе онемеете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно, нели, легачевте на секое предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, ајде сите, тепајте се во ред пред МВР, немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. И немој да плачете кога ќе си одат одовде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, оти онемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос некогаш одамна ни рече: „Пред злото не се молчи.“ Маестрално, госпоѓа Спасевска, маестрално. Ама за кого?